Почитувани сограѓани, ги броиме последните часови од старата година и вообичаено правиме резиме на годината која што изминува. Во 2019 година одговоривме на многу голем дел од проблемите на нашите сограѓани и цврсто работиме за да ги оствариме проектите капитални кои што ги ветивме, но и проектираме нови инфраструктурни проекти кои што ќе ги реализираме во 2020 година. Воведуваме нови мерки кои што се од полето на образованието, но и од другите полиња, за да го подобриме квалитетот на живот и во инфраструктурата, во образование и во култура. Во сите наши напори стои заедничкиот именител, а тоа е дека работиме во интерес на граѓаните и со единствена цел да ја направиме општината подобро место на живеење. Во новата година влегуваме со нова енергија за да остварување на нашите планови и програми, целта останува иста, подобар квалитет на живот на моите сограѓани. Во пресрет на новата 2020 година, во мое име и во име на вработените во локалната самоуправа, ви ги честитам новогодишните и божикните празници и ви посакувам мир, благосостојба и здравје, успех на личен и професионален план.